Здрава и безбедна храна. Ова е насловот на трибината која денеска се одржа во Ликовниот салон. Истата ја организираше Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ Општински комитет Велес. Од партијата велат дека на овој начин уште еднаш ја истакнуваат улогата на македонската жена. Комбинирањето на успешна кариера и грижата за семејството е апсолутно остварливо благодарение на женската упорност, емотивност и посветеност. Македонската жена традиционално ги носи вредностите на грижлива мајка, сопруга, тука вклучувајќи ја нејзината незаменлива улога во кујната при подготвувањето на здрави и вкусни оброци за семејството. Храната е мошне важна за здравјето, беше истакнато на денешната трибина. Истата треба да биде квалитетна, разновидна, но и безбедна. Храната треба да биде нутритивно богата и затоа треба да се обрне големо внимание на намирниците кои што се консумираат. Меѓутоа, покрај тоа што храната треба да биде нутритивно вредна, односно здрава храна, таа треба да биде и безбедна храна, бидејќи денес се соочуваме се повеќе со развој на индустриализацијата, со загадувањето на животната средина, со примената на нови иновативни технологии во производството на храна и поради тоа се повеќе храната која што ја консумираме може да биде небезбедна, односно да има присуство на одредени штетни агенси во нејзиниот состав, односно тоа се биолошки агенси или опасности кои што се наоѓаат, хемиски и физички опасности. Денешната трибина е дел од низата трибини кои што Унијата на жени при Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ ги реализира во рамки на својата програма за работа.